Залудно се обидува Тодоров да прикаже лажна слика за здравството кое што благодарение на неговите криминални политики го допре дното на штета на сите граѓани на Република Македонија. Дека министерот ја пишува измислената розова приказна, креира ненормални реформи, води хајка против лекарите, ги сведува пациентите на пластични фантоми, а работата на лекарите на компјутерски игри, народот, пациентите и здравствените работници се судираат со реалните проблеми секојдневно, многу болно, а понекогаш за жал и трагично. Дали воопшто се има запрашано министерот Тодоров во какви услови работат здравствените работници? Во какви услови престојуваат пациентите во болничките соби, чекалните, амбулантите, без основни хигиенски услови, без основни средства за хигиена, со наезда на лебарки, мувлосани ѕидови и мирис на стари оштетени тоалети и канализациони системи? Во 21. век, без трунка срам, наводно се реализира проектот течен сапун во болничка соба. Дали министерот Тодоров има грижа на совеста поради пациентите кои мораат да чекаат мој термин за преглед по 3 до 4 месеци поради промашените реформи и стратегија во здравството, да купуваат лекови и ампуларна терапија, цитостатици, контрастни средства, медицински помагала, да шетаат по приватните болници со позајмени пари, оти ги унакажавте болниците и ги оставивте без лекари? Дали министерот Тодоров помислува како може еден педијатар, еден невролог или еден рентгенолог да покрива смена во општина во која гравитираат 100.000 жители? Се обидувате да правите лихварски договори со специализантите без основна стратегија за потребите на болниците, исполнувајќи желби на партиски послушници. Трошите пари за непотребни едукации, без изработена стратегија, без разлика на потребите во болниците, па макар биле тоа лекари и сестри пред пензионирање. Класичен медицински туризам. Дали господинот министер знае во какви услови се транспортираат витално загрозените пациенти, витално загрозените новороденчиња без комплетно опремени возила, без транспортен инкубатор, без монитори, во крајно импровизирани услови? Единиците за итна медицинска помош се во тотален хаос, како и во болниците со кадровски дефицит на лекари и основна ампуларна терапија. А знаете ли зошто? Затоа што ги избркавте младите надвор од земјата поради погубната централна политика и политиката во здравствениот систем. Затоа, за срушениот здравствен систем и лошата здравствена организација, вие, Тодоров, мора да си поднесете оставка, ако имате барем малку грижа на совеста. Промените доаѓаат. Новата влада на Социјалдемократскиот сојуз, водена од Зоран Заев, ќе го врати достоинството на пациентите и здравствените работници и вистински ќе се грижи за здравјето на граѓаните.